Ана, много ми е приятно. Защо сте в лагера на бойкотирам референдума? Какво смятате за референдума и за договора с Гърция? Да, значи, наичкава е носан, zato što za 2 dina, potočno na 30. septembri, su ovaj referendum što ga ne bi raspiša властта, koje što nije priznavame, će bude kraj, znači totalno uništuvanje na Македонската самостојна независна република Македонија. Со договорот, односно спогодбата од 7 јуни 2017 година склучена со Козијас и Димитров, значи ќе постои една нова создадена држава Северна Македонија во која што македонскиот народ фактички нема ни да постои, затоа што ќе биде граѓанин на Република Северна Македонија, што е апсолутно неприфатливо за нас. Ние имаме многу аргументи во прилог на тоа и тоа издржани од експерти, значи научно, дека сето ова што се прави е надвор од секоја правна и логичка и секаква позитивна прифатлива рамка, дека тоа не се ни политики издржани, туку се политиканства, кои што ја воведува Република Македонија во една купо-продажен однос со соседите, со големите сили кои што се ги штитат нивните интереси, а нашите интереси на македонскиот народ дури не му е дозволено и преку демократски форми да ги кажува до крај, затоа што тие самите демократски форми ги злоупотребуваат. Значи референдумот е една демократски начин како да одлучуваш, меѓутоа ставен во ваква рамка, тоа е негова злоупотреба, затоа што тој референдум прво не е законски, е противуставен. Уставот не стои никаде дека може да се распише референдум за државно и уставно име на републиката. Второ, собранието го распишува, значи и против тоа, така што ние бойкотираме, затоа што во тоа е нашиот аргумент, затоа што не прифаќаме, значи не даваме легитимитет на еден референдум кој што е незаконски и кривично дело ќе направиш ако излезеш да гласаш. Сепак ние сме суверени на ова наша се уште самостојна суверена република, иако е под една окупаторска диктатура, и ние имаме и должност да ја браниме сувереноста и независноста. И затоа природба, значи чисто председател сум јас и движењето Македонска природба која е подвижувано од тука, баш со овие заложби, да си го врати насилно земениот суверенитет, да сочува државата, поднесовме кривична пријава против Заев и Димитров под член 308 од Кривичниот законник на Република Македонија, а тоа е загрозување на независноста. И по член 400 кој беше, значи од истиот кривичен законник за геноцид, дека со таа спогодба токму тоа се прави. Какво ще стане